Оштетени повеќе канделабри и урбана упрема на пешачката патека во Штип. Од јавното предпријатие Стипион апелираат до младите да бидат одговорни и да ја чуваат урбаната упрема која е поставена заради безбедност на жителите во Штип. Во текот на ноќта причин на хулиганство се оштетени повеќе канделабри и урбана упрема на пешачката патека. Ова однесување особено кај нашите млади луѓе е длабоко загрижувачко и бара итно внимание. Канделабрите беа поставени поради поголема безбедност на жителите на Штип, да можат да ја користат патеката за прошетки, релаксација и во вечерните часови. Апелираме до сите граѓани на поголема обштествена одговорност и осуда на ваквите девијантни и деструктивни појави. Само преку колективна свест и одговорност можеме да ги заштитиме нашите јавни површини и да го зачуваме нашиот град. Дежурните екипи на јавното предпријатие Стипион утрово ажурно интервенираа, ги санираа штитите и ги оспособија канделабрите за граѓаните безбедно да можат да ја користат патеката, стои во писменото соопштение на јавното предпријатие Стипион. Оттаму посочуваат дека ќе продолжат посветено да работат во служба на граѓаните и нивните потреби.